Европа и САД се пријатели, но мора да се знае кој какви одговорности има во тоа партнерство. Ова според премиерот Христијан Мицкоски е заклучокот од пораките од 62-та Минхенска безбедносна конференција, на која тој ја предводи македонската делегација. Во интервју за Националниот сервис, Мицкоски рече дека за разлика од лани кога пораките од конференцијата биле подиректни, годинава се, како што рече, во позавиена форма, но со иста суштина. Суштината е иста во смисла на тоа мора да се знае кој каква одговорност има и визави одговорноста, кој е тој кој што ги владее придобивките од таа одговорност. Тоа е суштината и на пораките од минатата година и на пораките од оваа година. Со таа разлика ќе повторам, што минатата година може би беа подиректни, но оваа година беа така помеки тие пораки. Заклучокот е дека Европа и Америка и Соединените американски држави се партнери, се пријатели, но мора да се знае кој какви одговорности има во тоа партнерство и пријателство. Зборувајќи за билатералните средби меѓу кои со председателот на Европскиот совет Антонио Кошта и холандскиот премиер Дик Схоф, на кои се разговарало и за евроинтеграциите, Мицкоски рече дека целта е да се раскаже македонската верзија на приказната и предизвиците со кои се соочила земјава. За нас членството во рамките на Европската унија не е милост, туку е нешто кое што одамна го заслуживме. Да укажеме на сите, би рекол, неправилности, да укажеме на сета неправда која што нас не е нанесена и како народ, и како држава, но истовремено и да потенцираме дека суштината е да не се сруши имиџот и кредибилитетот на самата Европска унија. Имаме чувство и македонските граѓани чувствуваат фрустрација и имаат чувство дека некој од самата Европска унија од внатре како да сака тој имидж и тој кредибилитет да го уништи. За време на Минхенската безбедносна конференција Мицкоски оствари и неколку економски средби. Претходно тој се сретна и со специјалниот пратеник на американскиот председател Трамп Ричард Гренел, а вчера попладнето и со украинскиот председател Володимир Зеленски. На средбата со Зеленски станало збор за актуелните безбедносни предизвици во Европа и потребата од единство и солидарност. Веруваме дека мирот мора да биде изграден врз правда, почитување на достоинството на народите. Само таков мир носи стабилност и сигурна иднина за Европа. Воедно разговаравме и за продлабочување на соработката, економска размена и поддршка во процесите за напредок на државите. Напредокот е можен кога има визија, храброст и јасна определба, напиша Мицкоски по средбата со украинскиот председател Зеленски.